Почитуване претседателе Стево Пендаровски, почитуван претседателе на владата Зоран Заев, драги присутни, драги скопјани, се радувам што и во вакви вонредни околности фестивалот на европскиот филм Сине Дејс успеа да се одржи по 19-ти пат. Корона кризата не натера годинава да излеземе од киносалите и заради тоа прв пат фестивалот се одржува вака на отворено. Јас ова го сметам за еден сериозен и голем успех. Во време кога заради рестриктивните безбедносни протоколи многу други културни настани беа откажани, екипата на Сине Дејс најде начин како да го организира овој фестивал и оваа година. Затоа ќе ми дозволите најпрво да упатам огромна благодарност до овие луѓе, особено заради фактот што тоа го направија со многу љубов и ентузијазам, кој не ги напушти дури и во деновите кога буквално работеа без никаков надоместок. Сине Дејс не само што успешно ја пребродува короната, туку тоа го прави и на најдобриот можен начин, реоткривајќи ги културните простори во Скопје, во нашиот град. Дел од овие проекции се поддржаа пред поранешните кина Маџари, Влае, Кисела вода, Напредок. И еве сме на еден предизвик. Јас сум спремен, претседателе Пендаровски, како градоначалник да го финансирам проектирањето, а ве повикувам заедно вас овој простор да го уредиме како нов културен простор, а во име на кандидатурата на нашиот град за Европска престолнина во 2028 и заеднички, вие како покровител, јас како реализатор, да отвориме еден нов културен простор како што е кровот, каде што вечерва се наоѓаме. Тука сакам да додадам дека градските културни институции работеа цело време додека траеше короната, наоѓајќи начини како да се испочитуваат сите здравствени протоколи, но и економски да ја пребродиме кризата, што уште еднаш потврдува дека град Скопје како единица на локална самоуправа е целосно подготвен да менаџира сериозен дел од културата како област во која што живееме. Убеден сум дека не само што ја оправдавме довербата на нашите сограѓани кога е во прашање културниот живот во Скопје, туку верувам и дека за неколку години со гордост ќе ја носиме титулата Европска престолнина на културата. Особено, како што реков, ми е драго што вечерва се наоѓаме на покривот на култниот објект во нашиот град, Градскиот трговски центар, кој што не само што успеавме да го сочуваме од барокното лудило, туку успеавме и да го зазелениме, повторно да го заживееме, а згора на се да го најдеме или пронајдеме и отвориме овој простор за нови културни настани. Затоа со гордост можам да кажам дека Скопје има еден од најдобрите филмски фестивали. Потврда и за тоа е фактот дека Сине Дејс е единствениот филмски фестивал во нашата држава кој што е акредитиран од ФИАФ, Меѓународната федерација на филмски архиви. Верувам дека годинешниве селектори на програмата ги задоволија вкусовите на публиката во нашиот град, за која што знам и убеден сум дека знае да препознае и да ужива во добар филм. МКЦ во својство на организатор се потруди да ни ги донесе на филмското платно европските остварувања кои што имавме прилика да ги погледнеме во изминативе десетина фестивалски денови. Секоја средба со филмовите поврзани и промовирани на Сине Дејс говори дека станува збор за еден посебен свет на филмската уметност, свет кој што заслужува довербата и на град Скопје и на сите нас како публика која што ужива во жанровската разновидност на филмските содржини. Вечерва за крајот на овој фестивал ќе го гледаме филмот Хомо на Игор Иванов Изи и неговата екипа. Една од главните улоги е толку е мојот омилен драг Цако, Цако. Александар Матовски Цако е еден од новите легендарни ликови на нашиот град, кој што воедно е тим и дел од тимот во град Скопје, во Одделението за детска, социјална и здравствена заштита. На екипата на Изи посакувам бројни награди, успеси на нивниот филм, а вам, почитувани, ве повикувам заедно да уживаме во ова ново филмско ремек дело на скопската и македонската кинематографија. Уживајте вечерва, благодарам.